В недела се игра натпреварите од шестото коло на Првата македонска фудбалска лига, коло кое ни носи два дерби натпревари. Освојувачот на Купот на Македонија, екипата на Тикеш на домашен терен ќе го пречека најтрофејниот македонски фудбалски клуб Вардар, во меч каде императив ќе бидат трите бодови. Двете екипи силно ја посакуваат победата. Атмосферата која ќе ја приредат верните лозери и верните комити ќе направат одлична атмосфера како и во минатото, со што оваа дерби ќе биде вистински предизвик за трите бодови. Дерби ќе гледаме покрај Охридското езеро. Шампионот Струга Трим Лом ќе се соочи со Шкупи во натпревар каде трите бодови исто така ќе бидат императив и важни во трката за титулата. Струга ја брани титулата, а трите бодови ќе им бидат потребни со цел да можат да застанат на врвот од табелата, а од друга страна Шкупи нема право на грешка по лошиот старт на сезоната, кој предизвика тренерска промена. Силекс на домашен терен ќе се соочи со непоразениот Гостивар. Одсекогаш теренот во Кратово важел за тежок терен каде тешко се освојуваат трите бодови, а тоа ќе биде голема предност за Силекс во обид прв да го совлада Гостивар. Шкендија во Тетово ќе ја пречека Воска Спорт во натпревар каде поранешниот шампион на Македонија ќе биде фаворит против гостинот од Охрид, кој со бод би бил задоволен од тешкото гостување во Тетово. Работнички одлично ја отвори сезоната во Првата лига и го дели врвот од табелата со Шкендија со по 11 бодови. Роматичарите немаат пораз во новата сезона, но во Купот беа елиминирани уште во првата фаза од третолигаш од Шкендија Рачиново и тоа е повеќе доволен знак дека не треба да се опуштаат барем сега кога остануваат со натпреварите во првенството. Работнички на домашен терен ќе се соочи со Брера Струмица, која со новиот тренер Горазд Михајлов се врати на победничките патеки. На градскиот стадион во Гостивар ќе се соочат двата нови прволигаши. Дебитантот Беса ќе го пречека повратникот Пелистер. Две екипи кои одлично се познаваат од минатата сезона, кога практично ја водеа борбата за првото место во Втората лига. Ова ќе биде натпревар за три бодови, натпревар за втора сезонска победа. Сите натпревари се игра в недела од 15 часот.